Младите и понатаму планираат иселување од државата. Тие овде прават сѐ, но за да бидат подготвени да заминат. Зошто младите и понатаму сакаат да живеат надвор? Јас сметам дека економската ситуација ги тера децата, учат, студират, дипломи, магистрират, докторират, работа нема. Заради подобри услови. Гледате каква е ситуацијата тука. Безработица е и мора да тражат спас настрана. Само во минатата година, источниот регион го напуштиле околу 1500 млади на возраст од 20 до 35 години. Кризата во стопанството, неперспективата, безнадежноста и невработеноста се најчести мотиви за заминување. Но дали само работата е причина за иселувањето? Тука има многу убава работа, кој сака да работи. 500 динара го плаќам денеска и ручек, и превоз, неќе да дојде лојзе да копа, зашо? Неќе да работи. Каде најчесто се селат младите? Во Европа тоа се Италија, Германија, Словенија и Скандинавија. Подалеку, приоритет имаат Америка и Блискиот Исток. Колку се заработува во странство, на пример во Емиратите? Конкретно овде за во Емиратите. Примањата зависат од тоа на која позиција работиш и каде ќе најдеш работа. Значи, во секој случај, од најниската плата, според во евро валутата, можеш да најдеш од 300, 350 евра, па сѐ до 5000, 6000 евра. Поради ова, но и поради она што младите го нарекуваат живот, за 10 години само од источниот регион е иселен град со големина на Виница. Може ли нешто да се направи? Нашата земја е многу убава. Многу убава. Само моментално сега, ако се наоѓа се во една таква економска ситуација, а јас сум оптимиста дека тоа за едно 5 години ќе се измени ситуацијата. Но зар сето тоа сега е важно? За тие што си заминуваат, важно е само едно: подобар живот.